Благодарам. Колега Велковски, сите податоци кои што ги прочитав се од Министерството за финансии. Може и вие да ги прочитате податоците. Прогнозите кои што ги прочитав се од синоќешните заклучоци на Извршниот одбор на Меѓународен монетарен фонд. Не сте ги виделе, ќе ги видите, има и други, многу полоши. Почитувана јавност, на 21 февруар 2021 година, овдека правевме циркус, носевме со скафандери за петиот пакет на мерки кои што мораше сега веднаш да се даде на приватниот сектор. Ние тоа го поддржавме. И кажавме дека манипулирате, бидејќи тие пари ги немате во буџет. Почитувана јавност, денес, 21 февруар, следната година, имаме повторно мерка од пети пакет мерки, мерка 17. И добро кажавте, колега Велковски, треба да биде наназад, а не нанапред. Да, требаше да биде многу порано ова кажано. Дали е сугестија или е нешто друго, не знам, но на граѓаните сѐ им е јасно, верувајте. Благодарам. Панчо Минов, ка фјала. Има збор Панчо Минов.